По вчерашното верификување на мандатите на новите пратеници започна трката за формирање на влада. Ако се оди според уставот, председателот на државата Стево Пендаровски во рок од 10 дена мандатот за состав на новата влада треба да му го довери на кандидатот на онаа партија или партии кои што ќе формираат мнозинство во собранието. Од кабинетот на Пендаровски денеска порача дека председателот нема да кани никого на разговор, туку ќе го чека исходот од преговорите помеѓу политичките партии. Во однос на прашањето кога председателот би имал средби со партиите, ќе го почекаме исходот од разговорите кои се во тек меѓу партиите кои имаат освоено пратеници во собранието, која било партија или коалиција од партии што ќе обезбеди мнозинство во собранието, може да побара разговор кај председателот за да го информира за резултатот од политичките преговори. А откако председателот ќе го додели мандатот, мандатарот во рок од 20 дена на собранието треба да му поднесе предлог со имиња за состав на владата, а тоа го најавуваат и лидерот на СДСМ Зоран Заев, ама и председателот на опозицијската ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. И двајцата веруваат дека токму секој од нив ќе биде идниот премиер што ќе ја предводи извршната власт. Од Социјалдемократскиот сојуз велат дека председателот Заев ќе остварил средби со председателот на ДПМ Мендух Тачи, со председателот на Дујали Ахмети, како и со председателите на Алијанса за албанците и Алтернатива Зијадин Села и Африм Гаши. Разговорите веќе течат, а врз основа на принципи за нов 4-годишен полн мандат на стабилно мнозинство во парламентот и формирање посветена влада, која ќе се движи брзо напред по европскиот пат и патот на економијата и на правдата. А во своите принципи се колне и верува и Мицкоски, кој на денешната пресконференција го повтори ставот на партијата, дека ВМРО ДПМН ќе се обиде да обезбеди поддршка од 61 пратеник во собранието и со тоа да го формира идниот владин кабинет, но не по цена на принципите и достоинството, како и програмските определби и начела на партијата. Коалицијата која што ја предводи ВМРО ДПМН има 44, коалицијата што ја предводи СДСМ е 42, така да го имаме и правото и легитимитетот да нарекуваме ВМРО ДПМН најголема политичка партија во државата и во парламентот, така што ќе се обидам, како што кажав, да постигнам ете парламентарно мнозинство од 61 пратеник. Што разбира, доколку не успееме, ВМРО ДПМН останува во опозиција и ќе се бори против сите оние погрешни политики кои што би ги водело идното парламентарно мнозинство. А лидерот на Дујали Ахмети пак за дневниот весник Коха изјави дека партијата нема да брза никаде и дека секој чекор што ќе го преземе ќе го направи во интерес на државата. Врз основа на доставената програма и предлоги мињата на мандатарот, собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници ја избира новата влада.